Цела година карбинчани кажуваа каде и како да се трошат буџетските пари. На пет заеднички состаноци во склоп на така наречените буџетски сесии се изгласаа осум развојни програми со вкупно 35 проекти. Од нив 20 проекти беа предложени од граѓаните, а 10 од општината. За жителите на Карбинци најважно беше парите што тие ги даваат на име на данок и други давачки, општината да ги реинвестира во изградба и реконструкција на локални патишта и улици. На општината тие и дадоа список од 12 приоритетни патни правци за кои очекуваа итна реакција. Колку општината го слушна гласот на народот? До денес општината реализираше комплетно четири проекти од ИД програмата, пет се во фаза на реализација и уште еден е во подготвителна фаза. И останува уште само два или 16,7 проценти од програмата кои сѐ уште не се започнати. Каква е состојбата со останатите предложени 35 проекти? Во однос на реализацијата на проектите, вкупно 35, од кои 20 се предложени од форумот и 15 се предложени од општината, реализирани, пуштени во употреба се вкупно девет или 25,7 проценти. Тековно се во фаза на реализација 10, односно 28,6 проценти, во подготвителна фаза се шест, односно 17 проценти, и сѐ уште не се започнати со реализација 10 проекти, 28,6, што се надеваме дека во наредниот период ќе ги започнеме и тие. Како топ три проекти, жителите на Карбинци ги избраа изградбата на патот од Радање до Баргала, изградбата на прочистителна станица и колектор и изградба на водовод во селото Радање. Од овие три проекти, комплетно е завршен само првиот, за што се потрошени 12 милиони денари. Пречистителната станица е во фаза на реализација, а водоводот во Радање сѐ уште не е започнат. За тоа ќе се чека поставување на цевководот од хидросистемот Злетовица.